Ja sam Viktor. Evo, je Vela Novela. Денес ќе зборувам за театарот тука. Ова е лично видео. Пошто сум глумец. А мама убаво ме тераше да се запишам на земјоделски. Не се. Прв театарџија во Македонија бил Јорда Каджи Константинов Џип. Тој бил учител кон крајот на 19-тиот век и со своите ученици ги поставувал едночинките кои сам ги пишувал. Прв профи театарџија бил Војдан Поп Ѓоргиев Черномрински. Тој заедно со својата патувачка трупа Скрб и Утеха ја поставиле драмата Македонска крвава свадба. За представата бил инспириран од една статија во весникот Реформа за девојката Божана која што е грабнале турци. За датум кога се одиграла првата јавна представа се зема 24 декември 1874 година. Народното друштво за просвета во Велес ја одиграла пропад на трговец или смртна жртва. Ги знаеме и идејните творци на оваа представа. Никола Живков и Филип Симидов. Во 1875 година во Велес се појавила и првата жена актерка, Тенка Коларова, во улогата на Геновева во многострадалната Геновева. Јавноста ја расчеречил како смеела да не си го чува образот, како си ја продала чест. А они па све поштери. Тенка, ич да не ти чуе. Свака ти част. Баш ке името ти ман. Веројатно најголема заслуга за растот на театарот во Скопје има Бранислав Нушик. Тој во 1913 година гостува театарот во Скопје. Бидејќи немале своја зграда, представите се играле во летната бавча на кафаната Зренски. Прва представа, одиграна тука, е Протекција, напишана од Бранислав Нушик, што е скрос логично име кој ќе развесиш, пошто Бранислав Нушик си бил директор на театарот и сам на себе си направил протекција. Така се прави тоа. 1927 година се гради првата зграда на МНТ. Имало многу драми околу градењето на зградата, пошто драмска куќа, хе-хе. Семенувале архитекти, семенувале проекти. Архитектот Сергеј Бељаевски се самоубил, кога сватил дека му треба дополнителни 100.000 динари за да го заврши кровот. Не можел да го издржи срамот и си пукал во срцето. Не се секирај, драг Сергеј. Овие сега ни срам немаат. Прва пиеса изведена на македонски јазик е Ленче Кумановче или Бегалк на Васил Илјовски. Изведена е во 1928 година. Огромно е значењето и на Велимир Живојновиќ Масука, кого неписмени новинари често го нарекуваат Мусак. Тој како директор на МНТ дозволил и дури форсирал да се играат домашни автори и домашни пиеси. Пиесите на Панов, Илјовски, Крле. Повеќе се играле домашни автори во српско отколку сега. Во Втора светска војна дел од артистите ги прибираат во партизани и таму играат Ѓоре Магарески, Владо Малески. После тоа, Теодорче Николовски и Петре Прличко се фалеле низ цел град кој колку германци убил. А они јадните германец не видале до 61-ва кога играше Вардар со Динамо Дрезден. Прва представа и официјално раѓање на МНТ по војната е Платон Кречет од Корнечук, изведена на 3 април 1945 година. Во режија е на Димитар Кјостаров, а преводот е на Блаже Конески. Во неа играат Милчин, Крум Стојанов, Тодорче Николовски, Петре Прличко, Вера Вучкова, Тодорка Кондова и уште еден тон други луѓе. Фала ви, дешки. Честа на сцената на МНТ да изговори првата реплика на македонски јазик ја имала Вера Вучкова. О, колку е убаво сонцето. Одете во театар, но следете независна сцена. Имаме многу да понудиме.